борба против криминалот и корупцијата, забрзан економски развој и реформи необходни за евроинтеграциите. Ова ќе бидат трите приоритети на идната влада. Тоа идниот мандатар Христијан Мицкоски го кажува на серијата средби со дипломатите во Скопје, како на денешната со швајцарската амбасадорка, кои меѓу другото сакаат од прва рака да се информираат за фокусот на владата во доаѓање. Најавите се дека новиот владин кабинет ја преземе должноста не подоцна од 20 јуни. Тој термин се поклопува со информацијата дека наредната седмица претседателката Гордана Селяновска-Давкова ќе му го додели мандатот на Христијан Мицкоски за составување на владата, пошто тој ќе има 20 дена за да ја достави програмата и составот на владата до собранието, со којот пред неколку дена претседава Африм Гаши од коалицијата Вреди. Информациите од партиите кои ќе бидат дел од идната коалиција се дека преговорите за изведот на владата се во финална фаза. Она што се дознава дека ресурите веќе се поделени. Најголемиот дел одат кај коалицијата предводена од ВМРО-ДПМН која оствари убедлива победа на изборите. Станува збор за ресурите за внатрешни работи, за одбрана, за финансии, за надворешни работи, за транспорт и врски, за земјоделство, за образование, за култура, за спорт, за локална самоуправа. Оваа коалиција ќе ги добие и новите ресури за енергетика и за дигитална трансформација, за односи меѓу заедниците, како и вице-премиер за политички систем и еден министер без ресор. Кај коалицијата Вреди одат пет министерства: за здравство, за животна средина, за социјална политика, за економија и труд, како и новото министерство за европски прашања, кое ќе биде унапредено од позицијата секретаријат. Вреди добива еден министер без ресор. Знам на Кумановскиот градоначалник Максим Димитриевски, која освои 6 пратенечки мандати, ќе се задоволи со два ресора: за правда и за администрација. Паралелно со договарањето на идната влада кај спротивниот политички табор се подготвуваат промени по катастрофалниот изборен резултат. На синоќешната седница на Централниот одбор на СДСМ усвоен е правилник за критериумите, начинот и постапката за кандидирање и избор на иден лидер на партијата. Кандидирањето ќе трае во наредните 7 дена, а изборите ќе се одржат на 30 јуни. За најсериозни претенденти за функцијата од која се повлекува Димитар Ковачевски се сметаат Венко Филипче, Славјанка Петровска, Стефан Богоев и Јован Деспотовски. За Гласот на Америка, од Скопје, Владимир Мирчевски.